Предпазлив оптимист за почеток на преговори на Македонија со Европската Унија е Волфганг Соботка, председател на Националниот совет на Австрија. На вакво размислување го наведува фактот дека и покрај надежите во октомври минатата година нашата држава не го доби очекуваното од Брисел. Франција даде свој предлог, односно своја нацрт методологија за тоа како би требало да тече процесот на проширување на Европската Унија во иднина и всушност за време на саметот на Европскиот Совет, доколку се сите согласни, ке се и донесе оваа методологија. Според спикерот Џафери, на Македонија е потребна јасна европска перспектива и временска рамка. Партиите решиле да го вратат легитимитетот кај граѓаните по заедничкото разочарување во октомври. Ние бевме искрени и во разочарувањето кога кажавме дека сме разочарани од луката, дека извештајот за напредокот беше позитивен и констатацијата беше дека ги исполнуваме сите предуслови за отварање предпристапни преговори, но конечната одлука во октомври беше таа која беше. Соботка и Џафери, освен за напредокот кон ЕУ, разговарали за потенцијалниот можен нов мигрантски бран и позицијата на Македонија. Лидерот на ВМРО-ДПМН го запознал председателот на Австрискиот национален совет и со содржината на аудио снимките кои ги презентираше пратеникот Антонио Милошовски. Му го пренесовме и трас-трас методот на наносење на закона за јавното обвинителство. Се договорив со јово и сличните методи како се носат овие закони. Пренесовме дека председателот, тогашниот председател на владата, практично не го негираше тоа однесување, туку го потврди истото тоа однесување. За прв пат слушнал господинот Соботка, навистина бевме в чудо невидени дека ова беше за прв пат информација која што е слушнал. Ахмети пак е убеден дека е постигнат напредок во клучните сфери. Сметаме дека може да постигнеме многу повеќе, ако сите политички партии прифатат да бидат дел од скенирање. Како што е наведено во партиското сообщение од СДСМ, Заев на Соботка му пренел дека институциите се посветени на европската и реформска агенда. Како пример ги посочил последните закони изгласани во собранието.